Dobrovečer Makedonijo, dobrovečer svetu, dobrovečer planeto. Одвечерва во наше продукциско студио Буревестник. Ќе гледате емисијата со лесно Буревестник секој четврток во 21 часот. Во нашата медиумска оперативна акција Кучињата лајат, карванот си врви. Нашиот Буревестник карван и ќе врви и ќе лета. Опозиционите и позиционите кутриња тролови на владеачката партија која се прелева од една во друга со приврзок дуи, зборот ми е за СДСМ и ДПМНЕ, тие ќе си лајат зад нас, ние ќе ве водиме напред во оваа медиумска оперативна акција. Направивме наше тимско продукциско студио, кој ќе има и своја постојана радиопрограма, ќе има и оваа емисија со лесно Буревестник, ќе гледате од вечерва во својата втора сезона, првата епизода. Вечерва немаме тема, тема е само промоцијата на ова наше студио во Скопје. Инаку, минатата година гледавте 17 емисии во продукција на Трета република на Љупчо Палевски. Уште еднаш му се заблагодарувам за неговата понуда и за неговиот домаќинлак во неговото студио. Потоа целата наша екипа, Дејан, Горан, Владимир, Александар, Панда и јас, заедно со многубројни мајстори, секој за своето стручно поле, градевме студио и го изградивме и во него се надевам дека ќе им помогнеме на сите оние кои се онеправдани, на сите оние кои се ограбени, на сите оние кои немаат збор на друго место, ќе го добијат овде, во ова студио, во нашата емисија, но и во нашите телевизиски и радиоприлози. Знаете дека продукцијата на Солесно Буревестник минатата година обработуваше повеќе национални теми, обработуваше и емисии кои допираат ограбени граѓани, на некои помогнавме, на некои не успеавме, но и натаму се трудиме да им помогнеме да дојдат до правдата. На истиот начин, како што јас се трудам 9 години да дојдам до една вистина, до една правда, во еден предмет кој треба овој месец, мај 2022 година, по 9 години од почетокот да го доживеев тојот својот втор крај, бидејќи дојдовме и до втората пресуда. Првата беше ослободителна, како за мене, така и за другите, но тие се уште се борат, зборам за 20 и неколку луѓе кои во предметот шпион, заедно со 1100 други граѓани беа жртва на монтираните политички процеси на така наречениот режим на Никола Груевски, кој за жал не беше осуден и пресуден, туку беше продолжен во хибриден режим, здружен со екипата на Зоран Заев, кој знаете дека неодамна замена од функција. Во следните епизоди и во нашата продукција Солесно Буревестник, во медиумската оперативна акција Кучињата лајат, карванот врви, ќе ги обработуваме темите од организираниот криминал и корупција што ги притискаат сите граѓани на Република Македонија, што ги мачат сите носители на јавни функции во ова извршна и во некоја идна извршна власт, бидејќи борбата со корупција нема да престане, нема ни да биде искоренета. Корупцијата, знаете дека се провлекува низ векови, низ секоја политика, дали е тоталитарна или демократска. Ние ќе дадеме мал придонес, таа борба да се дигне на малку повисоко ниво, бидејќи знаете дека ниту јас, ниту моите 11 соработници, веќе 12 години немаме милост кон ниту една власт, кон ниту еден носител на јавна функција, за кого сме добиле доказ или макар сомнеш дека е вмешан во организиран криминал. Вечерва само толку од мене, веќе реков немаме тема, бидете со нас, следете ги нашите содржини, и јас ќе бидам и натаму тој истиот Зоран Буревестник Божиновски, што го знаете на назад 12 години
од 22 март 2010 година, кога птицата буревестник, предвестник на сите бури и на сите слободи, полета над македонскиот, балканскиот и светскиот етер. Благодарам, се гледаме следниот четврток во 21 часот.